Видете. Почитувана Калевска, прво ви благодарам на комплиментите на почетокот вашата реплика. Второ, вие сте правник и знаете што значи да се почитува закон и да не се почитува закон. Јас зборувам овдека за почитување на закон. Знае заменик министерот за што зборувам. Законски не се исплаќаат платите во образованието оваа година, а и наредната со голема сигурност ви кажувам. Не се исплаќаат законски, затоа немаше реплика, се извинувам, на коефициентите и на платата што треба да се исплати во образование. Тоа е прво. Второ, од 183 донесени закони, 95 се по скратена постапка. И после, кога ќе дојде извештајот од Европската комисија, сега нема да биде во стилот да блескате, ќе каже, ќе има заклучок, јас сум си убеден во тоа, дека нефункционално е собранието. Од 183 закони, 95 по скратена постапка и така натаму, и после ќе ни биде крив известувачот, амбасадорот или Европската комисија. Мислам дека не сте во право. Во однос на тоа што направило, се извинувам, само да довршам мислата. Што направило ВМРО-ДПМНЕ за минималната плата? Тоа што вие не го направивте 15-тина години. Ја дефинираше минималната плата со закон. Се извинувам. Лидија Тасевска, реплика. Минималната плата. Тоа го направи во светска криза економска и европска економска криза. Тоа.